Демографската агонија во источниот регион силно маршира, откако влезе во домовите, сега стигна и до училиштата. Од овие причини сите основни и средни училишта во регионот годинава ќе имаат уште повеќе празни столови и клупи, бидејќи во нив нема кој да седи. Во нашето училиште, во електростругата се пополнети сите паралелки. Во машинската струка, само за две паралелки од четиригодишно образование, ни фалат уште по три ученика за да го достигнеме законски пропишаниот минимум. И за тие паралелки бараме одобрување за формирање. И во тригодишното образование имаме помал број на ученици запишано во една паралелка. Од овие причини, тие и оваа година од Советот на општината побараа да формираат паралелки со помал број ученици. Ние денес поднесовме барање за сите шест паралелки во централната зграда за ученици од прво оделение. Што се однесува до паралелките од второ до девето оделение, тоа се вкупно 20 паралелки со помал број на ученици, односно паралелки со помал број од 20 ученици. Така да, тоа е се во врска со централната зграда. А исто така и за подрачните училишта во село Селце и Лакавица, прво, второ, трето оделение, четврто и пето, значи две комбинирани паралелки во подрачните училишта и во подрачното училиште во Ново Село имаме паралелки од прво до девето оделение во редовна настава. Идентично на Штип барање за паралелки со помалку ученици има во целиот регион. Тоа сигурно, ќе имаме и имавме веќе разговор со советот и дадовме барање до советот со помал број на ученици. Имаме потреба од околу 190 ученика, но за жал оваа бројка нити ја можеме да ја исполниме преку нашите осмолетки, нити пак од регионот. Не е само случајот во Делчево, тоа е случај во сите помали градчиња во источниот дел на Македонија, Берово, Пекчево, Македонска Каменица, Виница, Радовиш и да не зборувам за другите градчиња. Демографската катастрофа што на државата и се случува во последните 20 години доведе до најмал број ученици во оваа учебна година. Така, 2001 година во регионот имало 19.826 ученици. Сега овој број е фрапантно помал и изнесува 12.556.